Утре во Спортскиот и рекреативен центар 25 мај ќе се комплетира второто коло на ракометната Суперлига во машка конкуренција со натпреварот меѓу Радовиш и Бутел во меч каде гостинот од Скопје ќе биде фаворит за триумф. Двете екипи во првото коло претрпеа порази, откако Радовиш имаше можност победнички да отвори сезоната, но во завршните минути загуби од Куманово со резултат од 34-32, иако на полувреме Радовишни имаа два гола предност на гостински терен. Тимот на Бутел сезоната започна со пораз од Еврофарм Пелистер, откако шампионот триумфираше со убедливи 20-29. Бутел потоа одигра и два европски натпревари, но доживеа елиминација, откако првиот меч, кој се одигра на 6 септември, славеше над Дундела со резултат од 27-31, но потоа на реваншот загуби со 24-29 и ја заврши европската авантура. Набиениот распоред на Бутел може да биде предност за Радовиш, кој имаше повеќе време да се подготви за мечот со тимот од Скопје, но сепак фаворитската улога ќе биде на страната на Бутел. За Радовиш предност ќе биде што ќе игра на домашен терен и со поддршка од домашната публика ќе се надева на триумф. Натпреварот меѓу Радовиш и Бутел се игра утре среда со почеток од 19 часот во Спортско-рекреативниот центар 25 мај.